Четворица председатели досега извршуваа највисоката државна функција. Стево Пендаровски е петиот што ќе седне на председателската фотеља. По два мандати имаа председателот Киро Глигоров и Ѓорги Иванов, а по еден мандат имаше Борис Трајковски и Бранко Црвенковски. Глигоров е првиот председател на Република Македонија кој раководеше со таа функција од 1991 до 1999 година. За време на неговиот мандат на референдум одржан на 8 септември 1991 година беше прогласена независноста на земјата, а Македонија беше единствената од поранешните југословенски републики која се осамостои по мирен пат. На 3 октомври, 4 години подоцна, на председателот Глигоров му беше извршен атентат. Тој преживеа, но заврши со тешки повреди во предел на главата. Нападот беше извршен со автомобил бомба на улицата Македонија во Скопје, кога Глигоров со службено возило се движеше од неговата резиденција на работното место во собранието. Досега не се откриени ниту нарачателите, ниту извршителите на атентатот. Кога заврши неговиот втор председателски мандат, тој имаше 82 години, а во 2000 година Гинесовата книга на рекорди го забележа Глигоров како најстар председател на држава во светот. Председателот Глигоров почина на 1 јануари 2012 година во својот дом во Скопје. Борис Трајковски е вториот председател на Република Македонија кој беше на чело на државата од 1999 до 2004 година. Работеше како шеф на кабинетот на градоначалник на општина Киселавода, а во 1998 е избран за заменик министер за надворешни работи на Македонија. Една година подоцна беше избран за председател. За време на неговиот мандат во Македонија во 2001 се случи во оружен конфликт. Тој одигра важна улога во смирување на страстите кај населението, конфликтот да не зафати по големи размери. Истата година се потпише и Охридскиот рамковен договор. На 26 февруари 2004 година Трајковски загина трагично во авионска несреќа заедно со осумина соработници во близина на Мостар, Босна и Херцеговина. Тој имаше 47 години. Него го наследи Бранко Црвенковски, кој беше на оваа функција од 2004 до 2009. Кариерата започна како пратеник во првиот состав на собранието, а во 1992 стана вториот премиер на Македонија по незиното самостојување од Југославија. Со 29 години тој беше најмладиот премиер во Европа во тој период. Вториот премиерски мандат го доби по изборите во декември 1994 година. На вонредните председателски избори по загинувањето на председателот Борис Трајковски во 2004 година, Бранко Црвенковски беше избран за шеф на државата. Црвенковски извршуваше функцијата председател на Република Македонија до 12 мај 2009 година. За време на председателскиот мандат на Црвенковски, Македонија стана земја кандидат за прием во Европската унија. Ѓорги Иванов 10 години е начело на државата. Предходно работи како професор на правниот факултет во Скопје. Последната година од вториот мандат на председателот Иванов, меѓу другото, ќе обележи непотпишувањето на законот за употреба на јазиците и на указот за ратификација на договорот со Грција, како и потпишувањето на законот за амнестија за обвинетите во настаните во собранието од 27 април 2017 година.